Евростандард можела да се спаси, но Народната банка намерно ја одвела банката во пропаст, обвини собственикот на Евростандард Трифон Костовски. Според него гувернерката играла двојна игра. Со месеци знаела дека постои заинтересиран и сериозен инвеститор од Дубаи кој сакал да ја преземе банката и ќе доставел понуда до денеска. Прашува на кој му се брзаше да стави клуч на врата и да предизвика хаос. Неговиот син Коста Костовски имал и средба во Народната банка во понеделникот, која со ништо не навестувала дека се подготвува сценарио за затворање. За одземање на дозволата за работа дознале од медиумите. Прашуваат кој од банкарските кругови ја мерка за џабе да ја земе атрактивната зграда во строгиот центар на Скопје и да го преземе милионскиот договор со Македонски пошти. Да, имавме понуди за превземање на нашата банка, имавме понуди кои што гарантира стабилност на банката, просперитет и развој. Имавме понуди од големи групации, за истите беа запознаени и челниците на Народна банка. Истите понуди генерално беа давани и единствен услов за истите беше доаѓање овде нивно во Македонија. Меѓутоа, до ден денеска сето тоа не се деси, иако крајниот период за прифаќање и неприфаќање на понудата беше 14-ти, односно денешниот ден. Луѓе во банкарските кругови по долг период знаеле што се подготвува, а многу бизнесмени и компании имале инсајдерски информации и пред неколку месеци почнале да си ги повлекуваат парите. Костовски не верува дека една од нив е и министерката за финансии Нина Ангеловска, за која антикорупцијската комисија ќе отвори предмет. Денеска во јавноста се споменува министерката за финансии. Мислам дека она е стар клиент и објективно ја незе не би ја мешал во овој круг. Меѓутоа, апсолутно постои круг на луѓе кои што има прилично добри квоти и кои што ги повлекува преди пар месеци. Точно према, да не кажам, спекулативни информации добиени од Народна банка, повлекува се ги парите и бегај. Семејството Костовски најавува кривична пријава за предходното раководство за злоупотреба на пари и тужба кон Народната банка за нанесена штета кон акционерите и коминтентите. Правдата велат ќе ја бараат на арбитражен суд во странство. Сметаат дека поранешниот директор е еден од виновниците што банката станала, како што ја нарекоа, депонија на лоши пласмани. Годината во која се обидоа да ја докапитализираат банката и дури ја продадоа и семената осигурителна компанија Евролинк, ја опишаа како измачување со глад до смрт. Ние самите ќе ја спасевме банката и нашите клиенти. Меѓутоа некому му се брзаш. Зашто? Како? При неформирана веќе влада, при една комплетен дискурс во земјава, при една владење на пандемија, тоа е сулудо, тоа е ненормално, тоа е вон секој здрав резон. Кажете ми пример, во даденева ситуација да се преземат такви ригорозни мерки. Семејството Костовски им се извини на клиентите на банката што се најдоа во ваква ситуација и тврди дека не бегаат од нивниот дел од одговорноста. Тврдат дека со пропаста на банката изгубиле и до 70 милиони евра капитал. Народната банка информираше дека нефункционалните кредити на Евростандард тежат речиси 59 милиони евра.